државата не одвојува средства за настраданите и за нивните семејства. Во буџетот има само 30 милиони денари, тоа се малку пари. И од тие причини го поднесовме амандманот, кој, за жал, не најде на одобрување од мнозинството, од ВМРО, ВЛЕН и Знам. Не сфатија дека граѓаните на Кочани, фамилиите, семејствата, настраданите заслужуваат поддршка од владата и не го изгласаа амандманот. Не може власта со 30 милиони денари да ги поддржи семејствата и оние 200 млади луѓе од Кочани кои што се повредени за време на пожарот. Зарем државата треба да дозволи само на донациите од граѓаните да се сведи целата поддршка на настраданите од Кочани? Тоа е срам за власта. А денес тоа што го направи пратеничката група на ВМРО и ВЛЕН и Знам е срам за собранието. Нема да застанеме овде.